Двојни стандарди на Румен Радев: бара права на Бугарите во Македонија, а не им дава никакви права на Македонците во Бугарија, дури не ги ни признава дека постојат, реагираат Македонците од другата страна на источната граница. Жестоки реакции предизвика изјавата на бугарскиот претседател дека Бугарите во Македонија немале никакви права, ниту функции во државава. Иван Сингарицки од ОМО Илинден Пирин вели дека официјална Софија не ги ни перцепира Македонците кои живеат таму, а не ги почитува и меѓународните пресуди. Зошто нас тоа не ни чуди што е рекол президентот на Бугарија, зошто тие тоа го зборуваат секој ден. За тях, че ние сме ги осудили 14 пати во некој суд, а судот за правда во Страсбург. За тях тоа ништо не значи. Тие барат права на българи во Македонија, а тука на нас македонците не дават апсолутно никакви права. А тоа за тепане за едно друго, тоа се чисти лаги. И нашите клубови тук ги палеха, и нашите клубови ги кршеха, но никој тоа не го рече. Вината за крајно незавидната ситуација во која живеат Македонците во Бугарија ја гледа кај македонските политичари, вели со години никој не се заинтересирал да им помогне во заштитата на нивните права. Докато македонските политичари си малчат за такви нешта кои се вршат врз нас, тие ще си приказват какви сакат лаги. Ги советувам нашите политичари во Македонија да следат патот на Румен Радев. Како тој ги штити бугарите там, така да не штитат те нас. Зошто ние до сега не сме добили апсолутно никаква подкрепа од било кои се били на власт во Македонија. Се надева дека со новата власт во Македонија, предводена од премиерот Христијан Мицкоски, состојбите ќе се променат. Слушах една изјава на Мицкоски дека веќе е разбрал че требува да има таков репроцитет и им посакувам тоа да биде водешто во нивната политика спрема Бугарија. Доказ за односите на бугарските власти кон Македонците, покрај тоа што не ги признаваат како малцинство, е и судското решение да се поништи регистрацијата на македонскиот културен клуб Никола Вапцаров во Благоевград. Исто така, судот во Страсбур има донесено 14 пресуди во корист на македонските здруженија, за кои официјална Софија дава отпор да бидат спроведени.